Ja sum новиот кум заедно со мојот кумашин Зоран Божиновски Данур. Ја сум Николовски Мишко, за оние што не ме знаат. Оваа година го преземаме кумството и посакуваме многу здравје, среќа, радост на сите што се тука воопшто во цела Македонија и еден апел да, до сите ова да не остане како традиција и секоја година да бидеме се побројни и побројни. Минатогодишното кумство ми донесе здравје, среќа, берикет во фамилијата, значи успех во работата. Потоа ќе ја паметам 2023 година, а со многу големо задоволство и берикет им пожелувам на новите кумови Мишко Николовски, Зоран, значи Божиновски, да продолжат и сите убавини што ми беа, значи на нив исто да им се дупло да им се врати, и на сите христијани им пожелувам сретни празници, се најбо во новата 2024 година. Ние традиционално веќе 24 година поред ги враќаме радости и празнитна на празникот тука што е за 6 јануари. Значи, како што знаете, сите коледарите носат убава вест, така и ние ова го најавивме, значи, најубавата вест, раѓањето Христо. Значи, мене, што ме посебно радува? Мене ме радува посебно што од сега, да кажеме, доста млада генерација, млади луѓе, значи, по пат на ова ние што ги оставиме традицијата, традицијата продолжува и живе. Гледам сега по членовите таму што доаѓаат и се запишуваат по членските карти, значи, ние надмираме на 3000 члана. Што е, тоа е сигурно, тоа се млади луѓе, значи ја поздравуваат традицијата, учат некои работи што ги ние оставивме, тоа е, мислам, ипак успех на здружението, на нашето здружение што беше формирано таму уште, да кажеме, пред минатиот век, значи 24-25 година како постоиме, и у континуитет, значи имаме доста активности, не е само ова активност, значи знаете дека ние сме и дел од хуманитарните тие организации. Кај нас, како што реков, има 3000 члана, има над 2600 члана, што се 2600 единици дадено крв, има, што знам, правевме доста колонии, правевме усекаде што може да се помогне, колку дозволуваат услови, ние сме присутни.